Borbeni transporteri, lesno pešadijsko i snajpersko oružje, minofrlači, komunikacijska oprema i drugi tehnički sredstva i oprema беа изложени на плочникот на градскиот плоштат во Демирхисар. Прв посетител беше градоначалникот Лјупчо Блажевски, кој изрази задоволство од воспоставувањето на овој вид соработка со армијата. За учесниците на овој така наречен тактичко-технички собир, изненадување беа дечињата од детската градинка, кои не помалку од повозрасните се интересираа за изложените орудија, но и посакаа да се повозат со борбениот транспортер. Изложбата организирано ја посетија ученици од сите општински основни и средни училишта, дел од пациентите од психиатриската болница, како и голем број граѓани. Отворениот ден на арама во Демирхисар, кој што по подолго време за прв пат се организира, беше ретка можност граѓаните да се запознаат со вооружувањето и опремата кои што се користат во единиците на армијата на Република Македонија.